Кризата предизвикана од COVID-19 предизвика сериозни нарушувања на глобалниот вински пазар, а истовремено направи огромни штети врз македонската винска индустрија. Податоците на вино од Македонија, во кое членуваат најголемите производители и извозници на вино во земјата, покажуваат дека кризата од COVID-19 пак предизвика пат на продажбата на вино на домашен пазар и до 80%. Пред се поради намалениот промет во угостителскиот и туристичкиот сектор, каде што се остварува најголем дел од потрошувачката на пакувано вино. Дополнително, обидите на големите производители на вино од Италија, Шпанија и од Франција да се ослободат од големите резерви предизвикаа намалување на цените на виното на клучните извозни пазари, особено на наливното, и тоа повеќе од 40%, што создаде дополнителен притисок за намалување на цената на македонското вино што се пласира на странските пазари и намалување на вкупниот девизен прилив од извозот на вино. Драстичното намалување на продажбата на вино на домашниот пазар и намалувањето на цените на виното на главните извозни пазари сериозно ја влошија финансиската стабилност и ликвидност на македонските винарници, што го доведува во прашање редовното производство на вино и реализацијата на годинешниот откуп на грозје и представува потенцијален проблем и за лозарите и за државата. Во вакви крајно отежнати околности македонските производители и извозници на вино се принудени да ги приспособат своите деловни планови, вклучувајќи и ценовната политика за откуп на грозјето кон условите што ги диктира пазарот и ситуацијата предизвикана од ковид кризата. Производителите на вино, а особено извозниците на наливно вино, се соочуваат со големи ценовни притисоци на светско ниво, што ја прави откупната цена нереална и невозможна без интервенција од државата. Дополнително, намалената побарувачка како на домашно, така и на светско ниво влијае и на потребите од количини грозје, со што се става во прашање откупот на целата реколта. За да се избегне целосниот колапс на македонската винска индустрија и лозарството, Сдруженијето Вина од Македонија во периодот од март до јули 2020 година иницира повеќе средби со представниците на надлежните институции, на кои беа презентирани конкретен сет мерки кои требаше да обезбедат вистинска подршка и поттик за целокупниот македонски вински сектор, по примерот на мерките за подршка што ги применуваат владите во другите земји, големи производители на вино. Но и покрај презентираните аргументи од страна на Сдруженијето, владата досега не донесе одлука во врска со ова прашање. Ставот на Вина од Македонија е дека за да може да се откупи целокупната количина грозје од годинешната берба по дефинирани цени, ќе биде неопходна директна финансиска подршка од државата. Доколку не се размислува рационално и не се действува брзо и одлучно, постои реална опасност за целосен колапс на македонската винска индустрија, која обезбедува годишен извоз од речиси 50 милиони евра и обезбедува работа и социјална сигурност за приближно 30.000 индивидуални земјоделски стопанства, 12.000 сезонски работници и повеќе од 2.500 вработени во 74 регистрирани домашни винарски визби.